Коалицијата на СДСМ бара оставка од министерот за здравство Арбен Таравари, а како причина за тоа ја наведуваат неизвесноста дека лицата со хемофилија ќе останат без соодветна терапија. Кога децата умираат од недостаток на нега, кога луѓето кои се борат за својот живот и се оставени на милост и немилост, кога најранливите се оставени да се борат со сопствената несигурност, тогаш нема повеќе оправдување и мора да има решение, затоа што добивте огромно мнозинство за да носите решенија. Стои во соопштението од коалицијата на СДСМ. СДСМ ја поддржува иницијативата во Македонското собрание преку законски измени да се намалат патните трошоци на пратениците. Суштината на работата на секој пратеник е да им служи на граѓаните. СДСМ смета дека се потребни дополнителни законски измени кои ќе предвидат воведување механизам за поголеми казни за можни злоупотреби на патните трошоци, воведување на ограничување со кое пратеници кои имаат станови во Скопје нема да имаат основа за наплата на патни трошоци. Изнесоа преку соопштение од СДСМ.